Државниот завод за ревизија ги објави годишните извештаи на политичките партии за 2016, според кои најмногу пари од донации собрала ВМРО-ДПМНЕ. Лани за партијата на Никола Груевски донирале 5880 луѓе и неколку фирми или вкупно на сметката легнале 1.880.000 евра. Меѓу нив има членови на ВМРО-ДПМНЕ, министри, пратеници, директори, градоначалници, но и организатори на протестите за заедничка Македонија. Председателот на Собранието Талат Џафери изрази надеж дека со неговиот избор, конституирањето на Собранието и наскоро изборот на новата влада, државата ќе се врати на својот пат кој води кон создавање функционална држава со самостојни функционални институции. Тој ја повика опозицијата да биде активна во тоа, а не само декор. Сдруженијето на новинарите бара итно укинување на притворот за новинарот Зоран Божиновски, обвинет за злосторничко здружување, шпионажа и уцена. Несватливо е новинар да се држи 2,5 години во притвор, од кои 18 месеци во екстрадиционен притвор во Србија и 13 месеци притвор во Македонија, без изведени докази и по десетици одложени рочишта, главно по вина на судот, се вели во сообщението.